позиција. На спротивната страна е бразилецот, веќе споменатиот во неколку наврати Мичел Мачедо, Модестен Бами, Папјати, Калу Уче влегува во 16-тикот. Има ли можност? Врти топка, има закана 1-0. Алберт Крусат, како немилосрден е фудбалот. Прв влез во 16-тикот, 14-та минута. Алберт Крусат, Алмерија води против Реал Мадрид со 1-0. Петти погодок за Крусат, извонредна акција, неверојатно течна, беше ли тоа офсайд во кој се најде при приемот на топката, Калу Уче, не е свирено ништо, одината му акцијата и потоа на свртената неколкумина заспани пред се Раул Албиол. Пласира извонредно од таа позиција, едноставно и тешко се промашува, го побара подалечниот агол Алберт Крусат, кога веќе во пресред му тргна Икер Касилјас. Какви се фрустрации во Гутиоди. До него е Кристијано Роналдо. Слободни двајца на спротивната страна, на левата натргнува Кристијано Роналдо. Прекрасен дриблинг, 1-1. Кристијано Роналдо. Еве зошто вреди 94 милиони евра. И ги исплатил сите пари низ продажба на дресови. Ќе ги исплатят до прва низ игра. Може би оваа сезона не. Може би трофеите сега побегна. Но Кристијано Роналдо е огромна, страшна перспектива на кралевите од Шпанската престолнина. Овој потег, ова соло акција, тројца околу него, излета таму Хернан Пелерано, оној последниот што требаше да го запира португалецот. Прекрасна акција, завршница, како од соништата. Ова само се црта на табла за индивидуални акции, тешко се изведува на терен. 1-1, два погодока уште во раната фаза, 27 минута. Оштетена е Алмерија. Игуаин, топка за Вандервард, има удар, има и гол. Прекрасен, 2-1 за Реал Мадрид. 69-та минута, не може да одоле Диего Алвес на ваков шут и конечно холандјанецот погодува, конечно успева да ја симне таа дамка од неговото име како фудбалер кој премногу го оштети собствениот тим. Одличен шут, доцнат да го покријат. Чинам дека е тоа Бернардело и Хуан Маортиз. Има доволно време Вандервард да се намести, да погоди. 2-1 за Реал Мадрид.